Оваа влада е декларирана како влада на граѓаните. И нема поважно од животот и здравјето на граѓаните. И апсолутно ги разбираме грижите кои што граѓаните преку референдум или организации за референдум ги прават како исчекори да ја анимираат јавноста, но пред се институциите. Владата на Република Македонија нема ништо против рудниците, но постапките мора да бидат запазени. Еколошките студии, геотекстилот во заштитата, контролната улога на граѓаните внатре. Сите аспекти согласно законот ќе ги разгледаме, но потенцирам, нема поважно од животот и здравјето на граѓаните. Апсолутно државата е подготвена да се откаже од своји приходи во буџетот или било што друго, наспроти императивот животот и здравјето. Веќе работат стручни служби да реагираат согласно референдумите, она која што е по закон, по устав, ќе биде постапено во интерес на сите, тоа е пред се граѓаните, но секако имајќи го аспектот и интересот на инвеститорите, кои што добиле договор за геолошки истражувања, можеби некои за експлоатација на минерални суровини, секако сите го имаат уставното и законското право, и јас сум убеден дека може да се најдат решенија, токму пред се и над се во интерес на граѓаните и нивното здравје и живот, а после и во делот на инвеститорите во Македонија.